Ико презентации, игри и вежби се само дел од активностите што денеска учениците од основното училиште Малина Попиванова ги организираа во чест на меѓународниот ден на планетата Земја 22 април. Под мотото да ја разелениме природата и заштитиме флората и фауната, тие се потрудија да принесат порака до возрасните да ја чуваат и негуваат планетата која дава живот на 7 милиарди луѓе ширум светот. Ученичката Теодора Санева на многу креативен начин пред своите соученици го представи животот на подводниот свет и успеа сликовито да го објасни неговото значење. Темата на денешниот ден е биодиверзитетот на планетата Земја. Имавме истражување на часовите по работа со компјутери. Ученичката имаше конкретна тема за животот во подводниот свет. 22 април, како ден на планетата Земја, нашето училиште, покрај другите активности, бројни активности, предавања, работилници, го одбележа денот. Присуствувавте на една презентација изработена од ученичка од 5.1 одделение, што значи дека и самите ученици веќе се активно вклучени преку екопатроли, преку лични свои истражувања кои ги работиме дел на часовите, дел и како домашна работа. Учениците се во тек со случувањата во училиштето и се активно вклучени во целата работа на училиштето. Во мојата презентација се зборуваше за животот во подводниот свет и дека треба да го ја чуваме планетата Земја, бидејќи таа е една и единствена. Светскиот ден на планетата изминатиот период го одбележа и другите основни училишта од општината преку разни активности, засадување садници на повеќе локации во градот, како и екоработилници. Впрочем, со нив се докажа дека Кочани има совесни граѓани кои континуирано вложуваат во квалитетот на животната средина. Инаку овој ден во светски рамки е востановен за прв пат во 1970 година со цел човекот повторно да воспостави контакт со природата, односно да укаже на загадувањето на воздухот и водата, радиоактивното зрачење, исцрпувањето на ненадоместливите енергенси и слично. Одбележувањето започна во САД, а од 1992 година и во целиот свет. Денес го одбележуваат повеќе од 175 држави. Оваа година Организацијата на Обединети нации има за цел да мобилизира милиони луѓе да создадат одржлива здрава природна средина со озеленување на градовите ширум светот.